Продолжува проектот Купи куќа за млади во наредните 4 години, но со зголемување на старосната граница на лица повозрасни од 35 години. Општина Гевгелија минатата 2016 година на заинтересираните млади луѓе им понуди над 500 градежни парцели за изградба на стамбени објекти. Веќе спремни за да понудиме и парцели на продажба, затоа што во неколку делови од градот веќе имаме урбанизирани локации за градежни парцели за градба на нови куќи. Значи, имаме во делот на Мрзински рид 200 парцели, делот на Караорман 250, на Стара Касарна 70 државни парцели. На атрактивните парцели кои се нудат на Мрзински рид за изградба на резиденцијални и индивидуални стамбени објекти со површина од 700 до 1280 метри квадратни, е предвидена изградба на стамбени куќи со приземје и кат. Владиниот проект се предвидува да го користат лица на возраст над 36 години, а тоа значи дека Владата на Република Македонија за лица кои ќе имаат кредит за изградба на својата куќа, во првите 7 години ќе им исплаќа 65% од ратата, камата и главница, а во наредните 3 години ќе им исплаќа 35% од таа рата. Доколку на почетокот потребата е поголема, тогаш барателот ќе добие 100% поддршка по однос на уплатата за влогот што треба да се даде при подигање на соодветниот кредит. Целта на владиниот проект Купи куќа за млади е и оваа година да им излезе во пресрет на граѓаните кои ќе можат да ги искористат поволностите за купување и изградба на свој дом.